На еден месец пред налетот на првиот бран печалбари, Тетовската сообраќајна полиција со мерки и активности за намалување на сообраќајниот метеж. Најавуваат низа мерки и поголемо присуство на сообраќајци по улиците. Ќе имамо зачестено присуство на полициски службеници на места каде што имамо поголем интензитет на сообраќајот. Значи, претежно се однесува на централно градско подрачје. Тука имамо поголем број на возила, како возила, така и пешаци. Поради тие причини ние во континуитет ќе го следиме сообраќајот и ќе преземаме мерки во тие делови на градот, нормално со полициските службеници кои ќе ги поставиме на соодветни мести за да овозможуваат сообраќај. Значи, покрај зачестено присуство на полицајците на терен, ние ќе ги интензивираме мерките по однос на сите прекршоци, претежно потешките прекршоци, а евентуално со приоритет на тие прекршоци кои ги чинат возачите, значи со погрешно паркирање на возила. Значи, тие се причина што може да доаѓа до закрчување на сообраќајот. И поради тие причини, значи, приоритет ќе преземе мерки по тие прекршоци. Значи, каде во тој дел ќе ги користиме две специјални возила, значи, тука нема да бидеме толерантни. Во сите тие места каде што ќе има погрешно паркирани возила, ние ќе преземаме соодветни мерки, така да за специјалното возило, така и мерки во однос на дали мандатен платен налог или прекршочен платен налог, така да тука нема да бидеме толерантни, зашто тоа е една голема причина за закрчување на сообраќајот. Доколку во некои делови од градот, кај што имамо крстосници, да речемо, ако е неопходно потребно, ние во тие делови од градот, значи, и физички ќе го регулираме сообраќајот, само да овозможиме нормално и безбедно сообраќај во тие делници, значи во тие раскрсници. Ќамили вели дека ќе се казнува секој прекршок и нема да бидат толерантни кон учесниците во сообраќајот кои нема да се придржуваат до правилата. Најавува и засилени акциски контроли. Против тие возачи кои управуваат возила под дејство на алкохол, против тие возачи кои не ги почитуваат сите сообраќајни знаци, значи непочитување хоризонтални и вертикални сообраќајни знаци, значи недавање првенство на минување, возачи кои управуваат мотоцикли, трицикли, велосипеди со помошен мотор, значи и тука нема да бидеме толерантни со засилените акциски контроли. Значи, ќе имамо засилена контрола во делот на пешаците, значи, зашто и тие ни се учесници во сообраќајот и поголем број од пешаците неправилно се движат во сообраќајот, значи не ги користат тротоарите, обележените пешачки премини, така да мислим дека и во тој дел ние ќе преземаме мерки, така да ги минимизираме проблемите во градот и да има што повеќе безбедност во сообраќајот. За поголема безбедност, Ќамили апелира учесниците во сообраќајот да бидат внимателни и да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи. Исто така се советува за намалување на метежот да се избегнува користење на возило доколку не е потребно. Тетово секој летен период е во сообраќаен колапс. Проценките се дека со доаѓањето на иселениците низ тетовските улици дополнително циркулираат десетици илјади возила.